Започна пријавувањето на турнирот во мал фудбал Петровден во Мешеишта, 49-то издание на кое ќе има рекордна парична награда, најголема во Охридско-Струшкиот регион. Пријавувањето е отворено до 18 јуни, а котизацијата по екипа е 3000 денари, со тоа што екипата треба да брои 10 играчи. За првото место е предвидена парична награда од 120.000 денари, второто место ќе добие парична награда од 60.000 денари, третото место ќе добие парична награда од 30.000 денари, додека пак организаторот за четвртопласираната екипа предвидува парична награда од 10.000 денари. На 49-тото издание на турнирот во мал фудбал Петровден во Мешеишта ќе има индивидуални награди, односно награда за најдобар играч, за најдобар стрелец, за најдобар голман и за најдобар млад играч. Распоредот на екипи во групи ќе се врши на 19 јуни во 21 часот. Организаторот потенцира дека треба да се внимава на рокот за пријавување, бидејќи во спротивно нема да се врши пријавување по изминатиот рок. Пријавувањето може да го направите на телефонскиот број 071 359 575 кај Антонио. Турнирот ќе започне на 20 јуни, а финалето е предвидено за 12 јули. Спортска мрежа, како и во изминатите години, така и оваа година ќе биде медиумски покровител на овој спортски настан.